Лошата хидролошка ситуација оваа година во регионот и малите количества акумулирана вода во вештачките езера им создадоа непланирани проблеми на водостопанствениците и водокорисниците во Кочанската котлина и пошироко. Плановите за сеидбе и за наводнување се лимитирани од водата, па земјоделците буквално се караат кои полиња во која култура да се посеат. Специфична е состојбата во атерот на оризари, бидејќи земјоделците бараат подорис да се посеат двете полиња од левата и десната страна на патот до Прибачево, основувајќи се на предноста што им ја дава оризарска река. Според планот, сидбата на оризовата култура треба да започне од првата декада на април, со зафаќање на протечните води. Впрочем, во сите атери на Кочанската котлина, сидбината кампања ќе започне со зафаќање на реките и на сочување на водата во полињата. Инаку, проблем плюс за земјоделците е ниското ниво на подземните води, како последица на долготрајната суша, поради што полнењето на нивите со вода ќе се одвива забавено.